Екипата на Стиво започна со подготовките за пролетниот дел во првата футсал лига на Македонија. Засега екипата ја напушти само еден, а раководството преговора со двајца нови фудбалери. Пролетниот дел во првата футсал лига на Македонија ќе започне на 5 февруари и затоа тимот на Стиво веќе упорно тренира и се подготвува за претстојните искушенија. Според информацијата од тренерот Илија Митров, подготовките се одвиваат во Штип, во спортската сала на основното училиште Тошо Арсов. Засега екипата ја напушти стандардниот првотимец Ивица Мацкиновски, а раководството преговара со двајца играчи, а неизвесноста ќе трае до 31 јануари, кога завршува преодниот рок. Тимот на Стиво пред стартот на пролетниот дел го очекува и настап во рамките од осминафиналните куп натпревари на Македонија. Ждрепката сакаше Астиво да се сретне со есенскиот првак, тимот на Проект Цико, и куп натпреварот ќе се одигра на 3 февруари во Гевгелија. Интересно, веќе по два дена на стартот на пролетниот дел, односно на 5 февруари, Астиво и Проект Цико ќе се сретнат во рамките од првенството на Првата лига на Македонија во Штип. Раководството на Астиво, паралелно со подготовките, прави активности и за влегување на нов спонзор во клубот, за што ќе следуваат дополнителни информации.